Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, додека СДСМ гради здравствено-безбедносни протоколи за водење кампања, ВМРО-ДПМНЕ ги крши законите, почнува изборна кампања пред време и организира масовни собири со кои го загрозува здравјето на граѓаните. Битолчани деновиве беа сведоци како ВМРО-ДПМНЕ повторно не ги почитуваат законите и мерките за заштита и спротивно на истите продолжуваат да ја водат оваа кампања, со што докажуваат дека нивниот Наке Чулев ја злоупотребува својата службена должност и намерно го саботира системот однатре. Во интерес на граѓаните, најдобро би било Чулев да не заборава на основните принципи во вршењето на функцијата и барем во последните 16 денови од својот мандат да покаже стручност, совесност, чесност и одговорност во вршењето на функцијата и избегнување на секаков судир помеѓу јавниот и приватниот интерес. Пандемијата на коронавирусот бара општествена одговорност од сите и дисциплинирано почитување на мерките за заштита. Со ваквото однесување и сликите кои кружат на социјалните мрежи, паѓа во вода сите изговори дека Мицковски, заедно со ВМРО-ДПМНЕ, е партија која првенствено се грижи за здравјето на граѓаните, а не за изборите. Дали можеби целта на ВМРО-ДПМНЕ со ваквиот начин на водење кампања е разгорување на пандемијата и создавање на алиби за нивниот изборен пораз? Драги наши сограѓани, чувајте го здравјето и на 15 јули заедно да се избориме со сите предизвици, затоа што знаеме како и затоа што можеме.